Талешнет вести. 30.000 метри кубни за старт на грејната сезона на крајниот исток од државава. Толкава количина е испорачана до домовите на жителите и институциите, а од нив околу 10.000 метри кубни испорачале подружниците на Македонски шуми во Делчево и Берово. Останатите количини се обезбедени од приватните сопственици на дрва. Ниските температури деновиве ги дочекаа подготвени жителите, па грејната сезона во Малешевијат и Пијанец веќе започна. Јас се снабдиме. Колку дрва? Па едно пет-шест кубик. Средивте ли? Да, ги средиме, ги цапиме, се тоа пред. Па еден камион. Колку? Па десетина кубика, 12. Ако е, зависи од зимето. Ако убаво зимето, не ќе толку да потроши многу. Ако е лошо, ќе е трошење. На повеќе од 90% од жителите од овој регион дрвата им се основно средство за затоплување на домовите. А, не се најевтини. Може најскапи да испаднат тука. Сите процедури се одат. Оно преземаме 4 кубика, дадаме 600 евра. Тие са што не ги докараа, синоќ ги е платил се. Делчевската подружница на Македонски шуми за оваа сезона инкасирала околу 12 милиони денари само од продажбата на огревно дрво. Оттаму информираат дека и покрај временските неприлики и техничките проблеми, оваа сезона дрвата се дистрибуирани на време до сите потрошувачи.